Кочани е една од трите општини во државата каде што ќе проработи агрометеоролошката станица. Истата е инсталирана на површините на Земјоделскиот институт, а е обезбедена во рамки на проектот за намалување на негативното влијание од климатските промени. Нејзина задача е на време да алармира за сите временски непогоди што се очекуваат во Кочанскиот регион. Од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство оцениле дека Кочани е еден од регионите што се загрозени и во последниве години се забележани големи штети во земјоделието, поради што е и донесена одлуката ваква станица да биде инсталирана токму овде. Сите податоци што ги мери станицата се прикажуваат на веб страницата agrometeo.mk, а истата ќе се одржува од страна на Управата за хидрометеоролошки работи. Станицата нуди историски податоци за климата, агрометеоролошки аларми, како и фенолошко набљудување и предвидување што ќе им бидат од корист на земјоделците. Новата метеоролошка станица ќе помогне во собирање важни климатски податоци од општината и ажурирање на агрометеоролошките информации од важност за локалните производители. Освен во Кочани, слични агрометеоролошки станици се поставени и во Градско и во Струмица.